Македонија има најдобар индекс на бирократија во регионот и во Европа, а на фирмите им е потребно најмалку работни часови за да ги исполнат сите бирократски обврски кон државата на годишно ниво, покажува истражувањето спроведено во 6 држави кое денеска беше презентирано во јавноста. Со влезот во Европската унија ќе мора да се менува и усогласува законската регулатива што ќе повлече поголем број на работни часови потребни за да се исполнат нормите. Во Македонија резултатот е многу подобар отколку во земите членки на ЕУ. На една типична македонска компанија требаат годишно 154 часа за да биде усогласена со регулативата. А меѓутоа она што го покажува истражувањето е дека во иднина со процесот на асоциација кон ЕУ веројатно треба да очекуваме зголемување на товарот кон компаниите, така што владините мерки и политики треба да бидат многу внимателни. Вице-премиерот Фатмир Битичи најави креирање на регистар на сите административни процедури за да се елиминираат долгите бирократски процеси во државата. Имаме поднесена иницијатива на креирање на единствен регистар на бирократските процедури, т.е. на сите административни процедури кои што државата ги превзема, се поврзани со бизнес заедницата и граѓаните. И во суштина би сакале после овој чекор да преминеме кон овозможување или креирање на подобри услови за елиминирање на сите предолги или непотребни бирократски процеси. Дигитализација на администрацијата и бирократијата ќе му помогне на бизнис секторот, бидејќи ќе заштеди време, но клучно е да се престане со вработување на партиски кадри. Според мене, најлошото што ни се случува е што партиски кадри, значи партиски војници што некои сами милуваат да се етикетираат, се вработуваат во администрацијата. Идеално би било кога во администрација ќе се вработат луѓе и единствено луѓе кои не се бават со политика и не се партиски активисти. Проблемот со партизација на администрацијата го посочија и од Антикорупцијска и Transparency International, чие истражување откри недостатоци во законската регулатива и системот преку кои се овозможуваат партиски вработувања.